Песом 1950 година во Скопје, таткови и мајка ми се дојдени во Скопје 1945, инаку татко ми се вика Стојо Димитриев, а роден 1911 година во Кочани, всушност нашата фамилија оригинално се вика Ковачки, така е позната во Кочани. 1936 година дипломирал на Земјоделско-шумарскиот факултет во Белград. Мајка ми Невена е родена 1920 година во фамилија на бегалци од Грција, фактички од Гордо Броди. Завршила класична гимназија во Неврокоп, сега градот Гоце Делчев, и потоа виша школа во Пазарджик. Со татко ми се среќава при крајот на војната и се раѓа веднаш после случувањето на бракот, се раѓа 1944 година, на крајот се раѓа мојот постар брат Мирослав Димитриев. Музичкото образование го започнал во Нижното музичко училиште. Први во класата на Еторе Балестри, потоа во класата на Богомир Горше, а после земјотресот 1963 година, продолжува, бидејќи во Скопје немаше високошколска музичка установа, академското образование го продолжува во Љубљана кај Леон Фајфер. Потоа се враќа во Скопје, во Македонската филхармонија, и добива стипендија за постдипломско совршување во Брисел. Значи, постапува на Кралскиот конзерваториум во класата на професорот Раскиен и две години работи во симфониското оркестар на радиотелевизија Брисел. Потоа се враќа повторно во Скопје. Има одредени солистички настапи со Македонската филхармонија, меѓутоа во главном се посветува на оркестарското музицирање и од негде 1978 година го зазива местото заменик концертмајстор на Македонската филхармонија се до својата пензионирање. Како музички талент и музички високо образован човек, непосредно влијаеше на подигањето на уметничкото и професионалното ниво на филхармонијата и воопшто на музичкиот живот. А како влијание од моите родители, кои што секогаш има респект кон уметноста, а мајка ми посебно и кон литературата, Мирослав, како широк уметнички талент, имаше потреба да се изрази и на полето на литературата. Се пројавува со песни уште во алманахот на гимназијата Јосип Броз, потоа објавува песни во Радимерато списание Разгледи и објавува првата збирка Флейта. Посветувајќи се музичката уметност, нема толку време да го етаблира своето творештво, меѓутоа на крајот после пензионирањето успеа да објави збирка Срце на ковална, што представува избор од неговата поезија. Почина 2012 година. Во мојата фамилија, од кога памтам, брат ми веќе свиреше виолина, мајка ми и татко ми има голем респект према уметноста и музиката и одеа често на концерти, посетува театарски представи и оперски представи, така што моето започување со виолина почна некако спонтано. Брат ми доека свиреше, јас толку бев заинтересиран и јас да свирам како мало дете, што сака да имитира, што цело време му пречев. На памет го знаевме дуетот од Моцарт што го свиреше и го имитирам со рацете. Еден ден бевме на
ескурзија на средно водно, таму се качевме до летовалиштето на водно и таму се погоди баш директорот на музичкото училиште Стефан Гајдов. И моите му кажуваат, кои веќе го познаваат, затоа што брат ми учеше во музичкото училиште, му кажуваат дека дете во пречи и дали може да почне некако да свири. И тоа беше му... Ја почнав да му го свирам тоа, имитацијата на Моцар. И тоа беше му пријамен испит, кој се случи на средно водно. Почав да учам кај Богомир Горше, кој што тогаш беше дојден во Скопје за да помогне на музичкиот живот и нормално ги посетував со своите родители и концертите. Голем впечаток ми остави концертот на Давид Ојстра кој се одржа таа прва година кога сум учел. И баш отидов позади после концертот, отидов да земам од него автограф и така човекот многу беше пријатен. Така, човек веќе веројатно на 50 на години и тоа некако ми остави голем впечаток и никогаш не сум се двоумел дали ќе бидам виолиниста или нема да бидам виолиниста. Значи, уште од почетокот знаев дека ќе бидам, дека ќе се бавам со таа професија. Потоа, во текот на школувањето, веднаш уште првата година свирев на годишниот концерт. Во текот на школувањето, значи, имам освоено повеќе пати први награди на републички надпревари. Интересно е, 1963, како добитник на прва награда, имав чест да настапам со Македонската филхармонија со концертот од Хајда во Гедор, првиот став. И како куриозитет, тоа е последниот концерт што ја одржа во Офицерскиот дом. После нижето образование, продолжив да учам во 10-годишното музичко училиште кај Гајдов, меѓутоа се запишав и во гимназијата Георги Димитров, бидејќи сметав дека за наобразбата на еден уметник е битно да има широки погледи во животот. Во тој период се сретнахме на некој начин и со мојот колега и композитор Димитрија Бужаровски, со кој што разменувавме доста мислења, па и приватно се дружевме. После земјотресот учев во класата на Зоран Димитровски, кој што беше што туку дојден од специализација во Москва. Така што на некој начин почнав да добивам признанија од таа позната руска школа. 1969 се запишав на Факултета за музичка уметност во Скопје, тога се викаше Висока музичка школа, во класата на професорот Зоран Димитровски, кај кога што и дипломирав. За време на факултетот имав добри успеси. Така што уште 1970 година по пат на аудиција бев избран на ниво на Југославија како член на Светскиот оркестар на музичката младина. Летото работев во Светскиот оркестар во Канада, потоа имавме концерти во Монтреал, во Копенхаген и така натаму. А следната година исто така повторно положив аудиција во Светскиот оркестар. Сесијата се одржуваше во Белгија и потоа имавме настапи во Брисел, во салата на радиотелевизија, потоа во Фиренца, во Палацо Пити, и што за мене беше тоа едно огромно искуство. И не само искуство за тоа што работев со тоа, туку работевме со изворедни диригенти, мислам светски познати диригенти, во Канада со Ерих Лајзнорф, диригент на Бостонска филхармонија и со во Белгија со Карл Анчер, диригент на Чешката филхармонија. Тоа се светски имиња во музичкиот живот. 1973 година имавме можност да ги посетуваме семинарите на Евгенија Чугаева во Охрид.
што бе организирани од страна на Високата музичка школа и што на некој начин ни ги отвори некои можности поголеми во техничка па и во музичка смисла. 1973 година бев избран да претставам Високата музичка школа на меѓународната средба во Ровинј, средба на Европските музички академии. А истата година учествував и на меѓународниот натпревар на музичката младина во Белград во дуо со пијаниската Весна Петрушевска, каде што имавме забележителен успех и влеговме во втората етапа. Учествував во Светскиот оркестар на музичката младина и настапот на натпреварот во Белград фактички беа првите меѓународни успеси на македонската виолинистичка школа. Дипломирав 1974 година со највисок успех за таа година не само на факултетот за музика, туку и на целиот Скопски универзитет Кирил Методи. Во тоа време руската школа беше доминантна во виолинската педагогија. Јас веќе имав добри контакти не само преку мојот професор Зоран Димитровски, туку и затоа што во времето на средното школување го посетував и семинарот на професорот Леонид Коган од Москва, едно од најзначајните имиња на 20-тиот век. А потоа, како што кажав, ги посетував семинарите на Евгенија Чугаева и сметав дека е логично да заминам во Советскиот Сојуз, во Москва, за да го продолжам своето усовршување како виолинист. Се разбира, контактите што ги има нашите професори по споставање со Леонид Коган и неговата сопруга, виолинистката Елисавета Гилјас, ми помогна да влезам во класата на Елисавета Гилјас како стипендист на Министерството за култура на Република Македонија. Во Москва престојав 2 години на Московскиот државен конзерваториум Чајковски во класата на Елисавета Гилјас, која што беше легендарен виолинист и која што ги донела првите успеси на советската школа. Враќањето во Скопје се вработив во Македонската филхармонија, меѓутоа продолжив со солистичка кариера. Како солиста веќе настапував уште од мали нозе преку 10 годишното музичко училиште. 1963 година мојот прв настап со Македонската филхармонија и прва средба со диригентот Ванчо Чавдарски. Иако сум имал повеќе солистички настапи, првиот полурецитал го дадов во 1972 година во Скопје. За време на студиите соработувам со пијаниската Весна Петрушевска, со која што 1974 година дадовме целовечерен рецитал во Скопје. Тоа беше првиот мој целовечерен настап со сонати од класични композитори. За време на студиите имав можност да соработувам со неколку видни македонски пијанисти, како што се Владислав Лафи и Димитрија Божаров. По враќањето од Москва, со Веста Петрушевска, дадовме исто така еден целовечерен рецитал во салон 19 и 19. Меѓутоа, нејзиниот ангажман не дозволуваше да продолжиме со интензивна работа, а јас бев со голем глад за музицирање. Во тоа време се најдовме со пијаниската Евушка Трпкова Елезовиќ, со која се знаеме уште од школските години и која што беше исто така млад и надежен уметник. Нашиот прв настап беше на подиум на младите на Охридско лето, 1979 година, кај што настапивме со сонатата од Цезар Франк и свитата од Томислав Зогревски.
бидејќи нашата соработка испадна многу успешна, ние продолжиме и понатаму да делуваме како дуо виолина клавир Димитриев Елезович. Потоа следеа низа рецитали кои што ги приредивме во Скопје, или од 1980 година, или до 1982, или од 1984, или од 1985, или од 1991, 1997, и на крај сватевме дека сме работеле 20 години заедно, без да подсвестуваме дека времето поминува. Така што 1999 година, во Далпашиниот Амам, направивме еден јубилејен концерт од 20 години на дуото Димитрија Фелезевих. Во меѓувреме имавме низа настапи на разни фестивали. Ја преселувавме Македонија во Узбекистан, македонската култура во Словенија, настап на Интерфест Битола, се разбира настапи на Охридско лето, настапи на Југословенската музичка трибина, денови на македонската музика и така натаму. Така што овој период беше доста плоден. После тој 20 годишен јубилеј, продолжив да настапувам заедно со пианистот Јован Каравски, со кој што одржавме рецитали 2000-та година и 2003-та година. Меѓу време настапувам солистички неколку пати со македонската филхармонија, со концертот број 5 во Адор од Волгава Амадеус Моцарт, или од 1993-та имав можност да го изведам концертот на Тома Прошев за виолина број 3 и тоа како праизведба. Во тој период, тука некаде, или од 1990-та до 2000-та година, мислам дека е најзрелиот период на моето искажување како музички уметник. Затоа сведочат и некои критики од Владо Чучков, од Љубомир Бранджолица и други наши еминентни критичари. Уште како дете сум ги посетувал симфониските концерти на Македонската филхармонија и секогаш ми било желба да работам во Македонската филхармонија. Мојот прв професор Богомир Горше беше концертмајстор на филхармонијата. Потоа Зоран Димитровски, мојот професор, исто така делувал во филхармонијата како концертмајстор. Во текот на студиите, како што веќе спомнав, два пати учествувам во Светскиот оркестар на музичката младина и го почувствував оној вистински симфониски звук што ме плени, така што уште за време на студиите повремено учествував во работата на Македонската филхармонија како стипендист. По враќањето од Москва веднаш се вработив во Македонската филхармонија како виолинист во групата Прв виолини. Меѓутоа тоа некако се чувствува способен дека можам да го заземам лидерското место како концертмајстор, а веќе имав и некоја кариера како солист на виолина, така што од 1985 почнав да делам како концертмајстор во Македонската филхармонија. На местото концертмајстор, со исклучено на периодот додека бев директор, значи останав се до крајот на пензионирањето 2017 година. Во времето додека бев во Македонската филхармонија имав можност да запознам низа диригенти, начинот на работата и некако најмногу ми оставиле впечаток неколку диригенти, како што се разбира легендарниот Лавро Матачич, кој што имаше концерт со Македонската филхармонија, тогаш бев уште студент на Високата музичка школа, као стипендист работе во филхармонијата. Потоа Урош Лајовец, Вовга Грот, Зонатели, а во поново време Алт Шулер, втор диригент на прочинјата Ленинградска филхармонија. Исто така, како концертмајстор имав одлична соработка
со нашите врвни диригенти Ванчо Чавдарски, Ангел Шурев, со Антон Нанут од Словенија, Александар Лековски, како концертмајстор, ја предводев и Балканската филхармонија, која што беше формирана 2000-та година. Како концертмајстор, сум ја предводел Македонската филхармонија на повеќе турнеи надвор од земјава, како што се настап на Бемус во Белград, настап во Турција. А во тоа време, повремено, во Македонската филхармонија, значи, делуваше и камерниот гудачки оркестар, каде што исто така на повеќе турнеи сум бил концертмајстор. Во рамките на музичкото училиште делуваше и оркестар и хор, кој што ги предводеше професор Стефан Драгомански. Во тоа време тоа беше едно одлично место каде што можевме и во неделите и да се дружиме, меѓутоа и да се запознаеме со оркестарското творештво. Во тоа време делов како концертмајстор на тој школски оркестар се до крајот на средното школување. Уште за време на студиите учествував во работата на камерниот оркестар на радио телевизија, каде што диригент беше Озрик Пипек. Концертмајстор беше Зоран Димитровски и други видни музичари. Меѓутоа, интересна појава во нашиот музички живот настана кога се формира Македонскиот камерен оркестар од најдобрите македонски виолинисти. Значи, тоа беше еден оркестар во кој што се спојаа сите македонски сили. Основачи беа Фимчо Маратовски, Ратка Димитрова, Зоран Димитровски, Благоја Димчевски, јас, мојот брат Мирослав Димитриев и низа други музичари кои што учествувавме во формирањето на оркестарот. Оркестарот почна на ентузијастичка основа и остари неколку турнеи во странство. За жал, околностите се менуваа и оркестарот во почеток на 80-тите години замре. Или од 1986 година бев назначен за директор на Македонската филхармонија и на некој начин направив една жртва од мојата музичка кариера. Како оркестарски музичар се соочував со низа проблеми со кои што се наоѓаше филхармонијата. И сметав дека ова шанса нешто да се направи во смисла на подобрување на техничките услови, стамбените услови и се разбира на музичкиот квалитет на установата. Во 1986 година, кога дојдов, Македонската филхармонија работеше во несоодветни услови во драмскиот театар и тоа како подстанар. Од друга страна имаше материјални тешкоти, кадровски тешкоти, публиката на некој начин со шетање од една сала во друга сала некако се разби и имаше полена голема работа. Прво што сватив дека филхармонијата треба да се стационира на едно место, пробите да ги одржува таму каде што ги одржува концертите, а потоа и да се решават и другите проблеми. Во тоа време добивме решение од владата на Македонија како место на постојано користење да биде театарот центар. Меѓутоа, веднаш се јавија проблеми, бидејќи театарџиите кои што добија нов објект, сакаа да го задржат и театар центар. И сега тука се појавија многу проблеми непотребни. Меѓутоа, на крај успеавме да влеземе во театарот и да се адаптира по според наши услови. Во тој период успеав да го ангажирам диригентот Павле Дешпаљ од Загреб, кој што посветено работеше на подигањето на музичкиот квалитет на филхармонијата. Како стален диригент кој што по пет пати доаѓаше годишно да работи,
И тоа не само да дава да одржува концерти, него педагошки да го изврши оркестарот почувајќи од класика, романтизам и како што се усложнува симфониското музицирање. Така што мислам дека влијанието на Павле Дешвај во Македонската филхармонија е незаменливо. Може би најголем проблем во тоа време на директорување беше што почна да паѓат идеи за фузионирање Македонската филхармонија со оркестарот на операта. Иако тогаш, како една од причините за фузионирање беше наведено дека оркестрите нема доволно кадровски потенцијал, перспективно тоа значеше дека Високата музичка школа, која што потоа факултет за музичка уметност, која што продуцираше веќе зрели кадри, тие кадри немаше да има каде да работат. Сместувањето во просторот во театар центар на едно место даде резултати со тоа што публиката на некој начин го наполни салонот и се покажа дека има потреба од градење на концертна сала. Од друга страна, филхармонијата израсна и кадровски, меѓутоа и професионално, така што веќе никој не го поставаше проблемот за интеграција и мислам дека тоа како директор ми е најголем успех што сум успеал да сочувам установата за едните генерации. Во времето на моето рано детство, брат ми веќе учеше виолина. Тоа беше време многу брзо после Втората светска војна, кога во Македонија постоеше некој ентузијазам и да се создадат културни установи, музички установи, меѓу другото и музички школи. Уште пред да започнам јас да учам виолина, во музичкото, нижото музичко училиште во Скопје, учеа 700 ученика, што беше спрема величината на градот, мислам, една огромна бројка. Веднаш после војната во Македонија едноставно немало доволно кадар музички, се совпаднало тоа што Трстенската филхармонија после војната се распаднала, така што неколку италијански музичари пристигнаа во Македонија за да работат во операта и во филхармонијата. Двајца од нив, Етторе Балестри и Джино Капони, да работат и во музичкото училиште, бидејќи тогаш едноставно немаше доволно квалифициран кадар. Многу интересна појавата на Етторе Балестри како професор по виолина. Човек со неверојатни способности да ги мотивира учениците да засакаат виолината и да се амбицираат и потоа да го продолжат својот животен пат како професионални виолинисти. Во тоа време во неговата класа учеле Ратка Димитрова, Ана Скерлева, Билјана Гаврилска, брат ми, Тоде Козаров и така натаму, што може да се види од некоја слика. За жал, или од 1954. или 1955. Балестри почина. Во тоа време, во Скопје како кадровска помош, како концерт маестор, дојде виолинистот да делува виолинистот Богомир Горше од Загреб, а во музичкото училиште директор стана Стефан Гајдов. Во тој контекст тој го ангажира професорот Богомир Горше на местото на Етторе Балестри и така што класата на Етторе Балестри продолжи да работи со професорот Горше. Се до 1963 година до земјотресот. Така што и јас, кога се запишав во музичкото училиште, своето образование музичко го започнав кај Богомир Горше. Богомир Горше беше изданок на Хумловата школа, во чешката Хумлова школа, така што јас кога почнав да учам виолина, почетните школи за виолина беа од Отокар Шевчик, чешки виолиниста. После земјотресот во Скопје дојде од специализација во Москва професорот Зоран Димитровски, како што продолжив да уча виолина.
Зоран Димитровски е прв кој што ја донесе руската школа во Скопје, така што некои работи веќе беа посовршени од она што ја го учев предходно. Влијанието на руската школа се почувствува и преку семинарите на Леонид Коган и Елисавета Гилјас 60-тите години на Охридско лето. Со педагошка работа започнав да се занимавам уште 1970 година како студент. По препорака на мојот професор Зоран Димитровски, јас, Зоја Петкова, Лиле Крсева, почнавме хонорарно да предаваме во Битола, во Битолското музичко училиште, по покана на композиторот Михајло Николовски, кој што тогаш беше директор. Бидејќи тие нема добар кадар за виолина, а ние бевме веќе напредни студенти. Така што две години одев хонорарно да работам во саботите во Битола и тоа беше моето прво искуство. А второто искуство беше кога се вратив од Москва, едно кратко време на школска година предавав како самостоен асистент на Факултетот за музичка уметност. Исто така по препорака на мојот професор Зоран Димитровски. Меѓутоа, посериозно со педагогија почнав да се занимавам во 1995 година, кога станав професор, хонорарен професор по виолина во Музичко-балетскиот училишен центар Илија Николовски Луј во Скопје. Во центарот, речи си непрекинато, работев се до моето пензионирање, па и после тоа до 2019 година, кога фати короната. Педагогијата секој сум ја чувствал као внатрешна потреба да се пренесе оно што го знам, као некој на дополнување на мојата солистичка и оркестарска дејност. Никогаш не сум ги чувствувал со своите како некоја работа, туку секојаш били за мене предизвик и креативно задоволство. А морам да ги извеам како ученици Сашка Корженска, која што продолжи професионална кариера во Соединетите Американски држави, Олег Контратенко, кој што денес е професор на Факултетот за музичка уметност, Невена Јосифова, која што работи во Германија, Петар Манчев, кој што професионален музичар исто така и солиста во Германија. Потоа во средниот период морам да го изведам специјално Бојан Илковски, кој што после завршување и на факултетот, значи се оформи како еден креативен музичар. Значи не само она што сме го научиле во школото, туку и понатаму почна се развива и денес се јавува како солист на нашето концертен подиум. Понатаму тука се појавија со награди Кристина Шокаровска, Севил Силман, а во најновиот период како таленти кои што се уште учат на факултети или не се дојде ни уште до факултет, Леона Кондратенко, кој што сега студира во Келн, Симеон Гошев, кој што студира во Љубљана, и потоа и неговата сестра Божана Гошева, еве сега скоро настапи со Македонската филхармонија, Илија Јовчек, и исто така добитник на повеќе награди. Педагошката работа ја продолжив и после пензионирањето. Имам можност и понатаму да работам како педагог на приватниот универзитет за аудиовизуелни уметности Европа Прима во Скопје.